К15! А сега, дами и господо, нашиот претседател! Почитувани станари, драги комшии и вие, драги гледачи крај малите екрани. Идентитетските одредници се работи за кои што не сакаме или уште попрецизно не смееме да разговараме. Така е. Ние сме Булевар Македонија број 1, а не Кула 10, како што некои наши соседи тенденциозно не нарекуваат. Во оваа зграда сите живееме од кога постои. Пазаруваме во исти пилјари, фрламе ѓубре во исти контејнери, со сите од наше маало и гаиме добрососедски односи со цела општина и покрај лажните тврдења дека нашата зграда е диво градба. Непобитен доказ дека не е диво градба е нашиот најнов имотен лист, не постар од 6 месеца. Така е. Се надевам и верувам дека доколку жителите на соседните згради реално, а не декларативно покажат подготвеност за решение на наредниот самит на претседатели на Куќен совет и очекуваме да има разбирање и почитување на она што е елементарно, на она што почива денешниот поредок, на правото на самоидентификација, самоопределување и почитување на Светската организација и меѓународното право и принципи. Ние сме подготвени, затоа што зградата е наша. А кај да е, планираме да си ја купиме и земјата. Така да нашата земја, која ќе ја купиме, ќе биде отворена за соработка, за преговори, отворена за компромиси и отворена за сите оние што сакаат да влезат во неа. Значи, три, четири. Земјо, отвори се! Браво! А јас сега мора да идам на работа. Море, Блажо, мора да тражиме некоја чаре, разбираш, тоа не се издржува веќе, разбираш. Зошто, бе, Рики? Секој сабајле ме будат со труби и со тапани, разбираш, неќем веќе да станувам, шо? Тоа ти е у нашата зграда. Ќе стануваш и орок играш. За шо бе, разбираш? Додек лесно играеме, така ќе минеме. К15!